Паралелно со одржување на Панагирот се одржа и деновите на медот во Кочани. Традиционалната манифестација, која има за цел да го промовира медот и пчелните производи, и годинава се одржа под мотото «Користи го медот како храна, а не како лек». Приоритет годинава во делот на културната програма и беше даден на фолклористите од културно-уметничкото друштво Руен од Кочани, кои настапија со своја програма во паркот, каде што манифестацијата беше отворена. Пред присутните се обрати председателот на Матица Слободан Данилов, здружение кое годинава беше организатор на саемот. Излагачи на мет и пчелни производи имаше од Кочани, Виница, Берово, Пробиштип, Прилеп, Битола, Тетово и Скопје. Од наклонетоста на временските услови пчеларите не се задоволни годинава и затоа цената на медот скокна од 300 на 350 денари за килограм. Поборувачката од година на година се повеќе се зголемува. Со оглед на тоа што дека за пчеларите, да речеме, беше некој кризен период, сушен период, а сепак квалитетот на медот останува поголем и поголем. И можеме да кажеме дека дури оваа цена е превише ниска затоа што поварувачката и квалитетот вистина се на едно високо ниво. Значи 350 со тоа што во соседните земји е достигнана цена до 10 евра дури. Значи од година на година се надеваме дека исто така цената и кај нас ќе наголемува. Со овие организации се трудиме да ја подигнеме свеста на луѓето за поредовно конзумирање, секојдневна употреба како храна дефинитивно, не дај Боже да се случи нешто па тогаш да го користат медот и сите производи. А пред се е добар за освен медот, матичниот млеч, знаете, врв на сите производи. За покачување на имунитетот, за подобрување на крвната слика. На годинешниот саем на мед имаше и пчелари кои имаат органски мед, односно практикуваат органско пчелариње. Првите два критериуми за органското производство или органското пчеларање се пчеларникот да е поставен минимум 3 километри подалеку од некој извор на загадување. Значи да нема автопат, да нема депонија, да нема фабрика. А вториот критериум е исто така во диаметар од 3 километри, каде што пчелата најповеќе оди на паша, да нема никакви индустријски култури. Тука се, значи, маслена репа, сончоглед, тутун, овоштарници, значи оние кои се третираат со разни овој пестициди. Следно, уште кратко би рекол, пчеларот треба да задоволи одредени критериуми, значи, прихраната со шеќер не е дозволена, употреба на антибиотици за заштита од болести не се дозволени, ние ги третираме пчелните семејства, меѓутоа со органски препарати. И дури и на дворешната боја на сандаците треба да биде со органска боја, не со ацетонска боја. Манифестацијата продолжи за време на викендов. Со ваквите саеми се подига свеста кај граѓаните за конзумирање на медот и пчелните производи, бидејќи Македонија се наоѓа на последно место од земјите по употребата на медот.